Власта ги осудува, опозицијата се оградува. Користење на уставно загарантираното право или политички мотивирани. Протестите пред домовите на пратениците кои гласаа за законот за езиците се интензивираат. За премиерот на протестите се вршат кривични дела. Повредена е приватноста на домот, а заканите кон народните избраници се недозволиви, смета Заев. Дозволиво е протестирање на граѓаните и тоа е право кое што треба да се ползува. Но тоа што се прави пред домовите, пред дечињата на пратениците, пред членовите на нивните семејства и нивните родители, апсолутно е недозволиво, заради тоа што е кршење на приватноста на домот, директни закани се упетуваат, омаловажување и целосно, апсолутно сеење страв и трепет кај дечиња. Министерството за внатрешни работи презема действија, овде има неколку кривични дела кои што се прават, но сакам да знаат сите дека дечињата на пратениците, лично јас и се што постои околу мене, ќе ги заштитам. За лидерот на ВМРО ДПМН, Христијан Мицковски, пак изјавата на премиерот дека лично тој ќе ги брани децата на пратениците е бескрупулозна и за дневно политички поени. Непримерно од страна на председателот на владата и се надам дека тоа нема да му се повтори во иднина, да користи ниски страсти да ги злоупотребува децата за дневно политички цели. Имаме мобилизираност на припадниците на Министерството за внатрешни работи за дополнително загушување на можноста на граѓаните да го изразат својот демократски револ, демократски пркос преку протест. Ние како политичка партија не поддржуваме насилни протести. Група на граѓани доцна синоќа се собра и пред домот на пратеничката Фросина Ременски, а незиниот сопруг објави видео запис од демонстрантите кои покрај навреди упатуваат и закани. Пратеничката најави дека ќе поднесе кривични пријави за учесниците на протестот и прстот директно го впери кон членовите на општинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Карпош, за кои тврди дека стојат зад протестот пред незиниот дом. Овдека зборуваме за едно самоволие и самовластие, дозволено од група на граѓани, организирани политички, да изнесуваат навредливи зборови и да се закануваат по сигурноста и безбедноста. Кривичната пријава е за насилство по член 386 став 1 и 3 од Кривичниот законник на Република Македонија, што предвидува и казна затвор. Од МВР велат дека преземаат активности за откривање на организаторите и поттикнувачите на ширење омраза и закани по животот, но потенцираат дека правото на протест е уставно загарантирано. МВР действува согласно своите надлежности и презема активности и действија во насока на разјаснување и откривање на организаторите и поттикнувачите на ширење омраза, како и закани по животот на граѓаните и нивните семејства, без оглед на нивната функција. Домовите на македонските пратеници кои се дел од владеачкото мнозинство изминатите неколку дена се под опсада од демонстрантите, а нивните домови се обезбедуваат со силно полициско присуство.